на сите, јас сум Борче. Денеска ќе го замарам на кратко фронтенд тестови и се околу нив. На кратко тоа што сакам да го покрием е зошто не треба тестови, што треба да се тестира, што треба да се скокне, како се тестира, како се пишуваат тестови, што треба, како најчести грешки да избегнеш и онака. Се друго што ве интересира на крај кога ќе стигнеме делот со прашање. Првиот дел е нели зошто не треба тестови. Има неколку изговори, мојата е дека кога имаш тестови имаш побрз фидбек луп. Генерално имам две сценарии у глава. Првото е работиш на некој фичер, треба да го смениш или да додадеш нешто ново. Ако имаш тестови, може да се фокусираш на твој дел. Кога си готов, ги пушташ тестовите, гледаш дали си ресипал нешто од претходно. Ако немаш тестови, тогаш треба да направиш увик дали има документација, па прашано проверуваш некој работи, или ако немаш такво, треба да го замараш менеджерот, QA, па дали се слободни да ти вратат одма, некако цела работа се коче и станува проблем. Другото сценарио е пишуваш нешто ново, што не е направено до сега. Ако имаш во глава дека треба да пишуваш тестови, некако многу природно ти иде дело дека треба да го разделиш кодот по помале функции, дека не треба да ги плеткаш сите работи и тоа е некој голем бонус. Ако се вратиме на чекор назад, во случај колку побрзо добиеш фидбек дали нешто добро или не, толку побрзо оде цела работа. Затоа користиме алатки што побрзо компилират. Затоа е ESLint, TypeScript, да не пробуеме некој сценарий у брасерот, па да видиме дали има баг, туку грешката добиваме одма. На страна на продуктот, тоа го имаме со дизајн тимот, со менеджери, сакаш прво да збориш, да видиш што е тоа што треба да се прави, како треба да се прави, и да ги фатиш сите можни сценарии, сите можни edge cases, пред да куцаш со линија код. Друга работа е, дел од вас најверојатно со фирми кај што, освен што развиваат продукти, има договор кај што продуктот ти треба да се одржува. Обично тие договори идат со дел кај што викат, окей, може да не пријавите багове, имаме неколку категории, не знам, P0 например е нешто што е проблем, што треба да се среди за неколку сати, P1 за 24 сати, P5 е некој баг што знаеме дека баг ќе го средиме кога можеме. Ако ви се погоди некој сериозен баг, и ако немате тестови, големи се шансите сето тоа брзање прво да не го тестирате добро фиксот, или фиксот на тие баг кои што да направи друг баг и така не дадат да биде хаос. Друг проблем, што сакаме да тестираме, што треба да биде приоритет, што не, пак приказната зборите со тимот. Генерално секој продукт има некои core функционалности кои што мора да работат, не смее да паднат, ама пак е различно. Да го земеме пример Gmail. Кога би почнали од нула, би пишувале тестови за Gmail, што е тоа што сакате да го покриете. Од моја страна ја би почнал прво на логин, најголем дел од луѓето се логираат со имейл, со пасворд, тоа ми бил првиот тест. Функционалноста на Gmail, сакам да ги прочитам моите имейлови, сакам да пратам имейл, тоа би биле наредните два теста. Дали имам листа со мейлови, дали можам да го отворам Compose прозорчето, да пратам имейл, сакам да видам дали може да прочитам некој имейл, да направим реплай, и тоа се основните функционалности кои што мора да работат. Тоа нешто не смее да падне никогаш. После нив, стварење на договор. Не знам, гледам од лево дека имам нешто лебел, секои такви работи, тоа може да го фатам, може да отидам settings, може тамо да фатам нешто, може да се вратам назад, пример. Плагинот, може, со юзерним и пасворд да се најавиш, исто така може преку некој друг провайдер за автентикација. Сега знаме дека ако некој се логира така, најверојатно некоја голема фирма која што плаќа повише пари на Google, така тоа ми звучи како нешто важно. Пак, договор со тимот. Сега, откако ќе одлучиме што ни е приоритет, што сакаме да тестираме, треба исто да знаеме како сакаме да тестираме. Тоа што на сликата е нешто што го викаме тестинг пирамида, и се различни начини како може да го тестираме на кодот. Најгоре се мануални тестови, тоа е кога некој ќе седне и ќе ги провере сите работи, тие се најдобри затоа што може да видат се, има некој човек што проверува, а нормално се најскапи и највагни. Под нив се UI тест или end-to-end тестови, тоа е кога отвараме браузер и симулираме што е тоа што би правил юзерот. Добри се затоа што го симулираме тоа што го прави юзерот,
а нова тестовите некако се слепи го прават само тоа што ќе им кажеш. Ако им кажеш напиши username password, кликни на логин, тестот ќе го направи тоа. Ако логото не ти се покаже, тестот наверојатно нема да го види, тој нема да се побуне. Има некои такви работи што ги губиме со нив. Ама пак, многу се близко до тоа што го има юзерот и супер се за користење. Најдоле ги имаме юнит тестовите. Юнит тестовите се онака мало парче код изолирано од остатокот на апликацијата. Добри се, брзи се, ама проблемот е со изолација. Че тестираш само еден дел од апликацијата, не го тестираш како сето функционира заедно. Како што се прави, зависи од тимот. Со работа со тимови кои што работат само со end-to-end тестови, виделе дека тоа им нуди најголем бенефит. Субиме од тимови кои што фокусот било юнит тестови на се можно, end-to-end ако имаме време, ако не, треба да зборите со тимот да видите. Сега, да почнеме од почеток. Кога збориме за юнит тестови, збориме за тест кој што тестира една функционалност, гледано од страна на кодот. Тоа значи тестираме една функција, една класа, една компонента и обично кодот се извршува во Node.js околина. Пример имам, функција која што собира два броја, А плюс Б, нема ништо посебно. Юнит тестот е, ако повикуваш функцијата, гледаш што ти враќа и проверуваш дали тоа што го врати е тоа што го очекуваш. У мојот случај проверувам дали 1 плюс 2 е 3 и најверојатно окей. Многу често се случува да ви треба податок од друго место. Обично треба да повикам некој API да го прикажам одговорот. Таков пример имам тука. Правам get request до некој си API кој што ми враќа некаков факт за мачињата. Како би го тестирал тоа? На сличен начин како и претходниот. Повикувам utility функцијата и гледам дали одговорот и тоа што го очекувам. Тоа што различно е овие случаи, тоа што имам API повик и пошто фактите што ги враќаат се рандом, треба некако да имам, треба да знам напред што ќе добијам. Тоа го правиме така што ги пресетнуваме повикот или одговорот од серверот и ставаме наша вредност. У мојот случај, на почетокот на самиот тест, имам код кој што вика вака. Следе ги сите HTTP повици, ако видиш HTTP повик, кој што е get и кој што е конови URL, getFact.ninja нешто, немој да го пратиш тие реквест до серверот, туку вратиме го респонс со оваква форма. На овој начин гарантирам дека секогаш кога ќе го пуштам тестот и кога мојот код ќе направи повик кон овие URL, секогаш ќе го добиам истиот респонс. И на тие начин можам да тестирам дали мојата utility функција функционира како што треба. Нешто слично се случува ако имате компонента. Кај на примерот е некоја компонента, не прави ништо посебно. Компонентата се логира, пробува да земе факт, кога ќе го земе го прикажува, истата приказна како претходниот тест. Го фаќам API повикот, враќам одговор, ево го се подора. Тоа што го правиме следното. Рендерирам компонентата, го чекам моментот кога API повикот ќе заврши и гледам дали компонентата го рендерира текстот кој што очекувам да го вратя. И на крајот му викам to match snapshot. Snapshot значи земи го HTML кодот, кој што е резултат од рендерот на таа компонента и зачува го некаде на диск. Првиот пат кога го пуштаме тестот, го земаме кодот и викам окей, вака треба да изгледа оваа компонента. Сите наредни пати го земаме HTML кодот и го споредуваме со тоа што го имаме на диск. Ако е различно, тестот паѓа и на нас останува да одлучиме дали окей тестот што падна, дали треба да се смене тестот снапшот или не сме направиле некој баг у кодот кој што не сме го виделе. Вака изгледа тоа што се чува на файл, обичен HTML код. Нема нешто посебно форматиране, прити не е толку проблем за git конфликти. Супер е, снапшот се многу супер работи за тестирање на некои основни компоненти кои што немаат превише логика од нив. Што се такви, земе податоци, рендерирај и види дали е тоа што го очекуваш. Ако работите TypeScript, ако имате среќа да работите на проекти што ви треба малце комплицирани типови такви работи, има тестови за нив, видите сте има API што може да ги тестираш типовите. Примерот тука ме проверува само дали
мојата функција е actually функција и дали двата типа кои што се параметри се од тип number. Сега, тоа што го збореме до сега беа end-to-end тестови, онака. Едно парче код изолирано на Node.js околина, другиот начин како може да тестираме, се end-to-end. Приказната е слична. Тестираме една работа, ама разликата е тука што гледаме од страна на юзер. Не што правиме мојот код, тука како юзер. Јас сакам да се најавам, јас сакам да пратам имейл, сакам да прочитам имейл, сакам да одговорам на имейл и тестираме од таа страна. Генерално end-to-end тестовите како функционираат? Имаме нека библиотека која што отвара браузер и го движи тие браузер. Ние имаме API кој што може да го контролира тие браузерот. Примерот што е на слайдот, еден од примерите кои што идат по дефолт со Cypress, пред да почне тестот, го носиме браузерот на апликација, некоја to-do листа и тестот вика следно. Најде го им под полето, каде што го пишам текстот за мојот нов to-do. Од каде што го најдеш, напиши feedback и стисни enter. Нареден чекор, земе листа од сите to-do items, провери дали има 3 to-do и провери дали последниот to-do item е текстот кој што го напишав пред малку. Ако е, тестот поминува. Генерално, патернот за сите тестови е сличен, сакате да го правите тоа што го прави юзерот. Ако юзерот седне да користи to-do апликација, најверојатно би го направил истото. Би напишал нешто, би си стал enter или add и проверил дали е тоа дено листот. Нешто друго, кој што е ново, последните година-две, е нешто што го викаме компонент тестинг. Идејата е, ако може цела апликација да пуштиме во браузер и да тераме end-to-end тестови, зашто истото да не го направиме со индивидуалните компоненти. Моментално Cypress е некако најнапред, има највише функционалност за вакво нешто. Playwright гледам дека има некоја бета, приказната е слична. Прво правиме малку самата компонента, и после ги тераме истите чекори како end-to-end тестови, како unit тестови, истите функционалности ви се достапни. Зашто го правиме вака не unit тестинг? Затоа што unit тестовите супер се ни вршат работа, а нема кодот се извршува некоја симулирана околина. И ако напишеш доволно тестови, евентуално ќе се најдеш во некоја ситуација кај што unit тестот дава некој чуден ерор, дава некој баг, кој тестираш во браузер не се случува и сваќаш дека проблемот е самата околина. Тука имаш реален браузер, кој имаш тоа што го користи юзерот. Има и други милион начини за тестирање. Пак е индивидуално. Ако работиш нешто кај што ти е битно security, дизајнираш посебни тестови, посебен фреймворк само за security. Ако има некои edge cases кои што треба да ги пазиш, дизајнираш тестови за тоа. End-to-end unit тестови се онака генерална насока у која може да дојде. Наредниот чекор, од кога знаете како сакаме да тестираме, на кој ниво, следен, окей, знам што треба да тестирам, знам у која насока сака да мине тестот, како треба да изгледа самиот дизајн. Тоа што го користам јас, најголем дел од времето е state-based testing. Идејата е следна. Ако го видам кодот на компонентата, генерално имаме идеја кои се можните различни states и знам кои се условите за да има транзиција од првиот до вториот, од вториот до третиот и така натаму. Ако истото го запишам на хартија, многу полесно ќе ми биде да ги мапирам моите те случаи. Примерот ми е компонента слична како пред малку што покажав. Компонентата се рендерира, пробуваме да земеме некој факт за некој мач. Пред да се земе фактот, покажуваме loading state, дека уште трае API повикот. Кога API повикот ќе заврши, проверуваме дали има грешка или дали сме го добиле некој рандом ефект за мачките. Ако има грешка, юзерот гледа грешка, ако има некој факт, го добива HTML код кој го покажува факт. Ако нацрташ диаграм, би изгледало нешто вака. Тестот како го правиш, почнуваш од старт и сакаш да стигнеш до некој од долните крајеви. Во мојот случај, гледам дека имам две сценарии, едното е почнувам од почеток, завршувам со случај каде што имам грешка,
Другото ја почнувам од почеток, завршувам со човек што ако повеќе успешен. Не се сите компоненти вака едноставни, али ако имате ситуација кај што некој се враќа назад или има некој чуден различен, и тоа може да се моделира. Првиот пат кога почетам, малку чудно изгледа и мене беше чудно. Бев онака со тетрадка, па си цртав како што. Али со тек на време сатев дека ако вложам време и енергија, прво да го напишам вие диаграм, сите наредни тестови само гледам од тетрадката и гледам кој дел сум го патил, кој не. Не мора 100 пати да го минам кодот и да мислам што е тестирано, како, па дали ми фали нешто. Единствено нешто што мисламе, стигнав делот со ерор, што е тоа што сакам да го проверам од тие стејт. Дали сакам да проверам ерор пораката, дали сакам да проверам статус на други елементи и некои такви моменти. Друго нешто што е интересно, што од време на време ми се доаѓа, не толку често, е некогаш имате ситуација каде што имате некој израз кој што или е булијан или е нешто што може да се представи тако, и има некои вредности. Ако таков булијан израз го представиш што табела со сите можни вредности, тоа го викаме decision table. Има начин како да поминеш таа табела и да ги најдеш сите тие сценарија, најмалиот број на тие сценарија, така што твоите тестови ќе го тестираат секој можен output. Еден од тие начини е Modified Condition Decision Coverage. Како функционира? Взимаш еден услов и сите други ги ставаш на фиксна вредност. У мојот случај, ако да почнам со International, Auto Renewal и Loyal, ќе ги ставам на true. Идејата со табелата иначе некој си план за телефон, International е дали може да правиш интернационални повици, дали автоматски се обновува, дали имаш такој бонус за лојалност, такви работи. Акцијата е колку ќе да биде цената на планот. И сега ќе ставиме дека планот автоматски се обновува и дека имаш loyalty бонус, ќе тестираме условот за International. Барам колоната кај што вие две вредности се true, тука е false, и бараме друга колона кај што вие сте станува true и првото станува true. Тоа е оваа колона и првата. Ако делот со action, ако резултатот се разликува, тоа значи дека тие колони треба да ги тестираме. Ако резултатот е исто, тогаш го игнорираме. После ставаш други вредности за вторите две и пак бараш true и false, продолжуваш така со сите чеквари. Кога ќе стигнеш на крајот, кога добиваш најмалиот број на тест кейсови, што ги покриват сите можни резултати на крајот. И интересното момент е тоа што гарантира дека најмногу што може да имаш е N+1 тест случаи за N можни услови. У случајот имам три можни услови. Најмногу што може да има тест кейси за оваа табела се 4 тестови. Пак не е нешто што го цртнуваш секој ден, али повеќе те затреба добро да знаеш која насока да се движиш на губа. Друго нешто? Кажи. Сум го правила. Моментите сум го правила, функционира. Ми звучеше лудака првиот пат како може. И го проба, функционира. Не сум тестирал само дали има некој солвер автоматски да могу дадеш изразот и ги каже минимумот. Алтернативата е да гледаш изразот па да пробуваш милион комбинации. Да, некојаш е супер, некојаш забораваш. Ова ти гарантира да. Тешко е, ама ако го завршам, знам дека имам точен резултат. Океј. Знаеме што ќе тестираме, знаеме како тестираме, следен чекор, океј. Кои работи треба да ги избегнеме. Имам шанса да работам Q1 4 години, моментално работам фронтенд. Генерално овие 4 теми се некои работи што ги гледам дека се повторуваат на секаде. Првиот е многу често се случува
да дојде некој, обично сеньор, и да каже, дечки, треба да има тестови, сакам да има автоматски тестови, добро е тоа, и тука завршува цела приказна. Не знаеме зашто не треба тестови, што сакаме, кој е крајниот случај, онака. Дали сакаме да имаме само 5 тестови, да кажеме ние имаме тест automation, или сакаме евентуално цел код без да го покриеме, тие дел многу често знае да фале. Другиот дел е, зависи какви членови ќе имаш од тимот, на некои луѓе има очигледно зашто ти треба тестови, некои луѓе треба да ги убедиш. И ако пробаш тоа згоре да кажеш имаме тестови за тоа што треба да има тестови, ризикуваш да им сториш одбивност и некои такви моменти. Така добре да се договорите зашто тестираме, што сакаме да добиеме на крајот, да има некаков план. Другиот проблем е тоа што многу често фале соодветна тестоколина. Кога имам тестоколина, мислам, има некој пайплайн, кога ќе отворам pull request, се стартува. Пуштаме по апликацијата, ако треба да комуницирам API, се пушта API, посебна инстанца од API-то што комуницира само со мојата веб апликација. Не треба да биде нешто shared, не треба да биде нешто споделено. Секој тест треба да биде изолиран. Треба малку работа се постави, ама пак, со видели тимови кај што го пробали тоа, имаме еден тест сервер, ајде сите end-to-end тестови да ги пуштаме на него, и тоа е супер кога сте 20 девелопери, кога сте 5, еден тест стран се меша со другиот, некој сменил база, па заборавил да врате назад. Многу е полесно кога знам дека API-то почнува однова, дека податоците што ги има таму се од некој се дейтабеси и нема изненадување. Другиот проблем што го гледам, за жал се почесто и од моите колеги, е делот со шпагетикот. Ако кусаш компоненти и направиш function fill form со такво име, нема да биде супер, секој ќе се побуне, ќе ти каже зошто кусаш вако нешто. Ама ако тоа го ставиш во тестовите, наеднаш окей, наеднаш поминува некако. Као што спомнав, идејата со тестот, сакаш да ги читаш на начин како што ги работел юзерот. Од едната страна, кликни на тоа копче. У тоа поле напиши го test-string, трошиш време кога ги пишуваш тестовите, што окей, и трошиш време кога ги дебагираш. Ако кодот не е јасен точно кои чекори се случуваат, дебагирањето е многу потешко. Ако ја видам дека чекорите се кликни на оди на логин страната, напиши юзернейм, напиши пасворд и тестот паднал кога су пробал да кликнам на логин, многу лесно знам кој дел кога да го барам проблемот. А ако видам дека тестот паднал на функција fill form или try login, тогаш многу повише време се губи. И последното нешто што исто често го гледам е нешто што го викаме flaky тест. Ако се кусали end-to-end тестови, знаете дека се случува некогаш тестот да падне ради рандом причини. Рандом причини се, не знам, конекција паднала, API-то нешто, базата се налутила, не вратило како што треба, не вратило доволно брзо и некои такви моменти. Ако имаш таков код, прво нешто тоа ти е индикатор за проблем во апликацијата. Дали бавен сервер, дали лошо напишан код, некојаш е на веб, некојаш на API-то, треба да се истражи, треба да се среди. Ако ги оставиш, ако ги игнорираш, евентуално ќе се најдеш во ситуација каде што да, тестови имаш и пайплайн и се пуштат и се е супер, ама ти ги игнорира. Затоа што посебно интернет тестовите знам да траат некојаш 15-20 минути, ако ја треба 3 пати поред да ги пуштам тестовите и да не сум сигурен дали тестот што паднал стварно има грешка или што така му текнало, се доаѓам во ситуација каде што ја сум мотивиран да го игнорирам резултатот. Да пробам да отворам pull request така, ако помине, ако не, ќе се замарам после тоа. Друго нешто што исто може да направите, да работите заедно со QA тимот. Генерално, пристапот што најчесто се преминува, колку поблиско е тестот до кодот, обично врска на девелоперите, така да юнит тестови наверојатно ќе паднат на вас, end-to-end тестови може да го вклучите QA тимот. Како сте виделе погласи такви работи, сите барат некој QA што знае automation. Ако отидете и кажете, мислам дека супер е проектот да има тестови,
мислам дека може да ставиме етни тестови, дали сакаш да му спомнеме на менаџерот или некоја таква ситуација, големи се шансите да бидете BFF со QA тимот за многу брзо време. Друга работа што може да ви помогне QA тимот, нивна работа е нели да се грижат за квалитетот. Начинот како го прават, еден дел е добиваат тикет, го тестират, другиот дел е пишуваат сценарија за скоро секоја функционалност у системот. Имате екосистем кај што се менаџираат тие сценарија, кај што ви кажуваат точно. Од едната страна, напиши тоа, кликни тука, тоа треба да се случи. Ако се работувате со нив, може да ви дадат пристап до таму и може да видите точно што и како треба да се тестира, нема да има потреба да ги мислите сценаријата. Пак, QA тимот си тука може да ви помогнат, вие сте тие што пишувате повише код, може да ви помогнете делот со code reviews, они се тие што имат искуство, што треба да се тестира, како треба да изгледа еден дизајн, знаат добро кој девелопер е добар и прави малку грешки, знаат кој девелопер прави глупости, може да насочат и у таа насока, да ви кажат на што како треба да се пазе. Генерално е win-win ситуација. Да не спомнам нека заблизо се ближе перформанс ревју сезона, така да тоа е плюс бонус. И да, генерално стигнал до крајот. Ако има нешто прашање од танака било што тестирање или тоа што го зборев, слободно. Здраво. Ја би сакал да се навратам прво малце наназад на првите слайдови. Прашањето ми е мене покажа за кога се прави повик до некој API и ретурнот што го враќа. Таму реално нас ни треба мокирана дата. Во кои формати ја пишуваме мокираната дата, како ја одржуваме таа и општо ако може малце поише инфо за тоа. Ако си у ситуација каде што работиш со API до кој што немаш пристап, наверојатно би имал некој файл кај што ти се сите мокси од таму би ги влечал. Спротивно, наверојатно кейс by кейс за секој тест. Лично не се наоѓам често у ситуација кај што треба да правам мок на API за юнит тестови, обично тоа го средувам во делот со end-to-end тестови и таму не правам директно комуницирам со API. Така да вој повише исклучок и обично го ставам у самиот тест. Тука ќе почнам па натака. Тука кој имаш? Јас имам едно прашање. Едно време порано беа популарни скриншот тестови, значи не снапшот, скриншот, кај што она што го имаше на врвот на пирамидата manual тест. Тој прв пат што прави manual тест, као вика вака треба да изгледа за тие некои фиксни тест cases. И после тоа, сега не знам софтверот како се викаше, прави скриншот од нели кога го тестира повторно и споредува пикселите колку се слични. Тоа се користи уште, има бенефит, нема бенефит? Да, се да, користи. visual testing. Фала колега. Да, го викаме visual testing, се користи уште. Се тоа што не знам колку активно се користи. Од моје искуство тоа што видов, има некуп платени алатки кои што функционираат релативно добро, ама тоа кошта. Ако пробаш да земеш некој фри плагин, тогаш проблем е има разлика од скриншотот што го правиш на твојот лаптоп и скриншотот што се добива од CI, дека ги фатиш тие моменти дека направиш добра скрипта, на многу моменти не вреди да се замараш толку. Да, мојот пристап е кажи ми што сакаш да правиме и кажи ми кој ти е буџетот. И после може да правиме момент што и како и на кој начин. Без тие две работи имаме една опција и секоја ќе зависи. Следно?
Фала ти на презентацијата. Моето прашање е околу вештачка интелигенција, оној воз кој што го почнеме од претходната презентација. Кажи ми, кое е твое искуство лично околу користењето на алатки како GitHub Copilot или GPT модели во однос на тестирањето? Воопшто на различни тестови, дали unit, дали integration или што и да е. Copilot е супер. Моментално на 90% од кодот ми го пишува Copilot. Но треба малку време, тоест треба ја да напишам една-две функции, да го фате кој патерн сакам да го користам за тестирање, другото е shift. Така, од таа страна е супер. ChatGPT такви работи не сум толку фан, пошто има моментот кај што треба да прашаш, па да копираш, па да пробаш. Copilot ми е многу добро интегриран. За друго не знам. Последно време гледам дека има екстензија за VS Code кој што може твој модел да си донесеш, ама не се експериментира различни модели за да видам дали е подобро од Copilot или да продолжам ако. Друг некој? Здраво. Ја сакав, ако може да подобјасниш малку за флеки тест, ги спомна, ама некакви размислувања околу тоа како ги разрешувате. Или како да кажем, пристапи. Се плашам дека немам добар совет за тоа. Генерално е го пушташ тестот милион пати, гледаш која е честата причина зашто паѓа и пробуваш да бегираш. Дали тест серверот нема доволно ресурси, па за тоа коче. Дали API-то се понаша чудно, дали е тоа. Дали има некој чуден нешто со апликацијата што е бавен, па не знам, до сега сум имал среќа најголем дел од флеки тест биле или API-то било бавно, или серверот кај што се извршувале тестовите немало доволно ресурси, па за тоа ми паѓале. Не сум имал ситуација кај што било флеки ради некој така по-сериозен проблем. Уште некој? Океј, имам едно јас, ако може. Ако да речеме дека имаме спектар помеѓу юнит тест на едната страна и end-to-end на другата страна, како временски би требало да инвестирам најмногу време во кој тип на тестови? Кој вредат најмногу? Ја гледам, ама лично мислење ме интересира. Ја дам вака. Utility функции, бизнес логика, такви работи, юнит тестови се супер. Ако имам дизајн систем, со моменти кај што еве ти податоци рендерира компонента, юнит тестови се супер. Ако има моменти кај што има повише интеракција или интеракција помеѓу неколку различни компоненти, тогаш сум насочен повише на end-to-end тестови.